Пред некое време видов на интернет нешто што ми ја наполни душава. Излезе нов македонски стрип, значи со македонски суперхерои, кој што се викаат Ајвармен. А како поинаку? Да, Ајвар, тоа е македонски криптонит. Сваќаш, си викам, кај е настанат овај бе Ајвармен? Ајвармен настанат во шерпата зад зграда. По долго мешање и детство поминато в пипер. Со колена в бразда. Тој се вдаде кон криминалот да го уништи. Како само звучи, човече? Ајвармен, тарара. Може не е многу силен, ама љут, бате. Она, си викам, Ајвармен, бе, колку е прејако. Знаеш, кој ќе види, кој ќе споредиш, на пример, логично е да си се викат бе Ајвармен, зошто? На пример, кој ќе видиш Супермен. Супермен живеат во Њу Йорк. И се логично е, освен што е силен, да може и да летат, така, ратататан. Замисли Супермен да живеат во Њу Йорк и само да беше силен, да не може да летат. Знаат дека криминалци имат, па, на Менхетен. Дур фатиш метро, бате. Дур ги стигнеш, готово, помина осата. Значи, компатибилно е со ова, сваќаш? На Ајвармен шо му е специјалноста, си викам, она, знаеш? Пример, проблемот кај нас шо може да биде најголем проблем? Стабилна цена на ајварот. На пиперот, разбираш? Кај нас секој втор е Ајвармен кој ќе видиш. Она, ајвар смајли. Си се навечерал, си излегол брзо, она, без да измиеш заби. Кој ќе се сретниш со девојкава, ле, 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 ле. Насмевка која ветува светла иднина. Да, замисли си сејте она, неглиже на шанков, пичит музиче јако. И ти се заборај дека не ги изми забите, кој ќе се насмееш на типкава. Кој ќе чактицат лепотицава, она семка на двојка кариес, твоја е, брат. Одма ќе си речит: „Леле, овај суперхерој. Силвана, прибери се, мораш да спиеш со него вечерва.“ Господе мој. Ужас. Изгледа заборај да му се јавит на Ајвармен. Женскава, она, суперхерој, ако измислят женска на Ајвармен, ќе се викат Лютенка. Убајна. Сите ќе ги скинит. Ако ништо друго, во кулинарство. Замисли кој ќе дојде типов, она, со стреч црвено оделце. Пиперче овдека љуто. Та, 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 та. Шо било? Детето. Тука е негде, ќе најме го се. Се заигра, му спомнавме суперхерои и сега барат пиперче да станит Ајвармен. Ама мора да работи. Значи, Супермен години работеше, филмој сними, за да го сватет она стварно кој шо е. Ајвармен нема би сватен одма, сваќаш, кратциве, нема да си вика: „Ба, Ајвармен.“ Не, не, треба работа. Билдање, кариера. CV треба да имаш ко суперхерој. Нормално, како? За све треба CV, диплома. Разбираш, не са, како? Кажи си, кажи си. Значи, треба, сваќаш, замисли кој му се појави на кратциве, она нема да сватет сериозно. Речет: „Стојте, јас сум Ајвармен, ра-та-та-та!“ Ќе речи: „Дечко, ај по една шарска донеси. И гарнирче нешо од страна, пиперче, ко то пиперчето. Ајварче, пиперче нешо, брат, маста ни излезе, овој сефов го креаме 5 сати. Прегладневме. Ајвармен, рататата, човекот со апетит за подобра иднина.